Вчера на 27.7.2026 година, во период од 17 до 22 часот, мобилната единица за безбедност на сообраќајот на патиштата при Секторот за сообраќајни работи спроведе акциска контрола на подрачјето на Кочани и Виница, насочена кон санкционирање на возачи на мотоцикли и лесни електрични возила, тротинети, кои не ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Во контролата биле изречени вкупно 59 санкции, од кои една за возач на лесно електрично возило тротинет, 34 за управување мотоцикли без заштитни шлемови, односно кацига, една за истечена полиса за задолжително осигурување, една за истечена важност на регистрацијата на мотоцикл, три за управување без соодветна категорија, една за управување под дејство на алкохол, две за други прекршоци сторени од возачи на мотоцикли и 16 за останати сообраќајни прекршоци. При контролата биле откриени и три кривични дела, при што од слобода биле лишени три лица поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело по член 297 од Кривичниот законик, управување со моторно возило без да поседуваат возачка дозвола. Едно од лицата е малолетник, а притоа биле одземени три мотоцикли. За сите сторители ќе бидат поднесени соодветни поднесоци, а сообраќајните контроли продолжуваат и во наредниот период. Од Министерството за внатрешни работи апелираа до сите учесници во сообраќајот доследно да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Велат дека само со одговорно однесување можат заеднички да придонесат за побезбедни патишта.